Уставниот суд, за да има добри судии со искуство, ВМРО ДПМН во комисијата за избори и именувања предложи 9 кандидати за судии да дојдат во матичната комисија, да ги представат своите биографии и пратениците да можат да им постават прашања во врска со нивните дилеми. Антонио Милошовски од ВМРО ДПМН рече дека оваа процедура не ја одолговлекува дебатата во комисијата, а можат да дојдат само оние судии кои се заинтересирани. Сметам дека ќе биде корисно за секого и за кандидатите за Уставен суд, и за стручната јавност, за новинарите и за граѓаните, да можеме лично да ги запознаеме и да им дадеме шанса да се представат пред комисијата и пред јавноста. Таквиот предлог не го поддржаат членовите на комисијата, а председателката Марија Георгиевска рече дека такво нешто не е предвидено ниту со собранискиот деловник. Сметам дека дискутираме за кандидати кои што се предложени и од мнозинството и од опозицијата, кои што се познати во својата фела и оние што на вистина се стручни од нивната фела знаат токму за кого станува збор. Наша обврска во комисијата е предлозите кои што се дадени токму од вас како членови на оваа комисија или заменици членови на оваа комисија, вашите предлози да бидат овдека дискусија на комисијата и поистите да се води расправа. Сада сама предложи тројца кандидати за уставни судии, а ВМРО ДПМН шесторица. Фаница Николовска од Сада сама вели дека кандидатите на ВМРО ДПМН се партиски кандидати, а не експерти од областа. Лошо е што ВМРО ДПМН не се откажува од партиски инсталации во судството. Нешто што беше нивна одлика за време на 11 годишниот режим. Тоа се гледа и по нивните предлози за нови уставни судии. Меѓу предлозите на ВМРО ДПМН за уставни судии е Саво Климовски, докажан бранител на режимот. Саво Климовски беше еден од говорниците на протестите пред 27 април. За уставни судии се предложени 9 кандидати. Пратениците од парламентарното мнозинство го предложија за државен јавен обвинител Љубомир Јовески, за граѓански судија во апелација Скопје Фатмир Скендери и Тања Васиќ Бозаџиева, која работи во Министерството за правда како државен советник за граѓанска легислатива. ВМРО ДПМН предложи 6 кандидати, универзитетските професори Саво Климовски, Родна Живковска, Бранко Секуловски, судија во пензија, обвинител Тодор Витларов, судијката од Управен суд Весна Јовановска и Војслав Димовски, јавен обвинител во Охрид.